И каде им беше проблемот на бугарите да наобиве имаше жестоки реакции по повод вашиот филм? Го доживуваат како провокација и обид да се нарушат дури меѓу соседските односи меѓу Македонија и Бугарија. За жал во Бугарија постојат се уште кругови во нивната политика и во нивната јавност кои што со симпатија гледаат на своето фашистичко минато. Имате една приказна историска која што е фалсифицирана за нивната земја како спасител на евреите. Тоа била земја која што била класична фашистичка диктатура.